Младинките при ракометниот клуб Делчево ги започнаа подготовките за следната натпреварувачка сезона. Во изминатите денови тие беа дел од турнирот во женски ракомет, чиј домакин беше ракометниот клуб Кичево. Делчевчанки одиграа два квалитетни натпревари со екипите на Ѓорче Петров и домашната екипа од Кичево. Во првиот натпревар, во неизвесен дуел до самиот крај, младите ракометарки од Делчево одиграа 13-13. Во вториот натпревар пак со домашната екипа, кој воедно беше и натпревар за првото место, домакинките од Кичево за нијанса беа подобри и заслужено славеа со 14-11. За ракометарките од Делчево следува 20-дневна пауза, а веднаш потоа продолжуваат подготовките за Скопје Куп ракометниот турнир, на кој ќе учествуваат поголем дел од младинските ракометни клубови во Македонија.